Две нови интерактивни табли со финансии од собствен буџет и една обезбедена со донација од владата на Република Македонија се набавени и инсталирани во Средното општинско училиште Ѓорче Петров Крива Паланка. Набавката според директорот Милковски е во контекст на продолжување на модернизацијата на наставата во училиштето. Тоа што набавивме така наречени паметни табли во две училишта на собствен кабинет по математика и англиски јазик, понатаму исто така добивме донација една исто така паметна табла од страна на владата на Република Македонија, која е сместена во кабинетот по географија. Во овој период исто така набавивме нагледни средства за електротехничка струка и може слободно да се попално дека електротехничката струка од она кога почнавме со ништо, сега имаме многу работи. Набавивме доста нагледни средства во машинската струка и тука исто така правиме напор да го подигнеме нивото. Потоа набавивме нагледни средства во кабинетот по географија, кабинетот по биологија, понатаму кабинет по физика и така и кабинетот по хемија. Сите три интерактивни смарт табли се во функција и нивната примена наидува на позитивни коментари и од професорите и од учениците. Наставата е осовремената, покрај со компјутерите и со најнови технолошки средства што според професорите го поттикнува и интересот на учениците. Предности има многу, посебно за странските јазици, за учување на странските јазици, иако ние многу ги користиме и компјутерите. Значи, можам да кажам дека овие неколку години, како ги користиме, на вистина имаме многу ефективна настава, учениците се задоволни, многу побрзо доаѓаме до некои информации и многу полесно и за граматика, и за вежби, буквално за се. А сега смарт таблата, или паметната табла, значи, исто така очекуваме дека многу добри резултати ќе даде, затоа што прво и основно ја прави наставата многу поинтересна за учениците. Смарт таблата е еден изум кој мене лично многу ми се допаѓа. Од кои причини? Од причини што е мултифункционална табла. Табла која што може да се користи како класична табла, како досега што сме научени, бидејќи она што е научено и веќе користено, не може да се отфрли. Значи, таа традиција, таа техника на работа, имаме и овде услови да ја работиме. Второ, може да се користи како помагало за проектирање на веќе сработени наставни содржини. Може да се користи како средство кое што директно ги поврзува учениците со користење на интернет страниците и во моментот споредување на содржините кои што ги работиме. Штеди простор. Зошто? Затоа што доколку една содржина наставна треба да се изработи, може би на часот некогаш се случувало да избришеме и по 5-6 пати табла. Сега смарт таблата сето тоа го работи со еден клик. За оваа набавка издвоени се околу 800.000 динари од училишниот буџет од блок дотации. Милковски рече во предстојниот период во консултација со наставниот кадар се планира и набавка на дополнителна опрема потребна за наставниот процес.